Ребяточки, как сте? Аз съм Стефан, добро дойдохте назад на моят YouTube канал. Днес, както ще можете да видите на ова видео, ти реагираме на песната на Данска за Евровизия 2021. Няма ли да се обидам да го прочитам и на песнава. Лани песната на Данска беше интересна, ми се допаѓаше, весела беше, не знам што да очекувам од оваа песна, бидејќи не си сите луѓе од Лани. Па да не го обликувам многу се навато на видео, не заборавајте да ставите лайк и доколку се уште не се претплатите на мојот YouTube канал, направите доа се кликнете на subscribe, поручете доле и ајде да слушнеме во годинешната песна на Данска за Евровизија. Според насловот на песната мислев ќе биде некоја хард рок или метал песна, не очекував вакво нешто, но што сме на почетокот, можеби ќе се смени нешто. Што не го разбирам, ми звучи малце смешно, но не стигнал ни до рефренот, а песнава до сега не ми се допаѓа. Гитаристов малце ми личи на Јендрик од Германија. Песнава ми звучи многу ретро, нешто што би се пеело во 80-тите, а не во 2021. Чеков, не треба да игра, треба да му се забрани да игра. Имам слушнал песнава некаде пред видеово, ама не сум сигурен. Гитаристов пее повеќе од него. Не само песна ми за пее за нешто што му е многу сентиментално, но не го разбирам и мене ова само смешно ми делува. Се вративме 40 години во минатото. Многу винтич ми делуваше песна, многу 80-тите. Исто така и нивните костими ми делува исто така винтич. Ништо не разбирам, не знам дански. Не очекувам ова да влезе во финалето, мислам дека последно или предпоследно место ќе биде. Но може би ќе се случи нешто чудо и ова ќе влезе во финалето.
Не знам сварно што. Последно место ќе биде, така ми делува песната. Биде ова од National Final или пак некој си настап на некој фестивал кај нив. Песната е во живо, убаво пее во живо, само што да го разбирав што пее. Мислам дека нема да имаат многу гласови заради тоа што песната е на дански и никој не го разбира данскиот освен данците. Може би ако земат некој глас од жирито, па да стигнат до некој повисоко место, но очекувам ова да биде последно или предпоследно место. Па тоа е тоа за видео, само дека ви се допадна, ако ви се допадна, не заборавајте да ставите лайк, да споделите видео со вашите пријатели, коментирате на што друго сакате да реагирам и се гледаме во кој наредно видео. Чао!